Со ценовна еквилибристика, намален ДДВ, повисоки трошоци за компаниите, цената на струјата остана, речеси, иста. Регулаторната комисија за енергетика донесе одлука со која сметките за електрична енергија на универзалниот снабдувач Even Home незначително ќе се намалат. Мишко Иванов го вклучуваме во овие мести. Мишко, долго траја пресметките за тоа колкава ќе биде цената на струјата. На крајот, после сите еквилибристики и ценовни што беа направени, речи си е иста. До кога ова ќе биде вака и како дојдовме до овој резултат? Е, сега овде се отвараат многу прашања, Младен, како дојдовме до овој резултат. Ако прашате голем дел од луѓето кои што се во опозиција, тие ќе ви кажат дека ова е резултат на тоа што во октомври имаме локални избори, па владата се обидува по секоја цена да не дојде до поскапување на струјата. А ако ги прашате регулаторите, тие ќе ви кажат дека практично граѓаните ќе плаќаат иста цена на струјата. И покрај тоа што одлуката на регулаторната комисија за енергетика и водни услуги е дека струјата поскапува за 12,36. Но нивелирањето, односно зошто граѓаните ќе плаќаат иста сметка, е поради владината одлука за намалување на данокот на додадена вредност од 18% на 5%. Практично тоа покачување, таа одлука која што ја донесе денеска регулаторната комисија за енергетика, ќе се компензира со намалувањето на ДДВ-то кое што го носи владата. Нормално тоа треба да помине преку собранието. Тоа ќе биде оваа година 5% ќе биде сметката, односно 5% данок на за електричната енергија, додека следната година, барем оно што е предвидено, кога ќе се носи ваква одлука, тогаш данокот ќе изнесува 10%. И тоа така веројатно ќе оди скалесто. И токму затоа голем дел од аналитичарите сметаат дека ова може би е одлука која што на некој начин влијае на она што се нарекува некакво предизборие. Но ако ги прашате луѓето од власта, тие ќе ви кажат дека сето ова е поради тоа што имавме ковид криза, поради тоа што граѓаните се истрошени, поради тоа што живеачката е поскапа и затоа што оваа власт сака да им излезе во пресрет на граѓаните, практично го намалува ДДВ-то од 18% на 5%. Значи, повторуваме, оно што е финално и заклучено, а тоа е дека граѓаните практично сметките за струја ќе им бидат исти. Останува и ефтината тарифа. Но одлуката на регулаторната е поскапување на струјата за 12,36%, но поради намалувањето на ДДВ-то од 18% на 5%, практично нема да има никакво ниту зголемување, евентуално некакво намалување од 6 денари, иако правичните пресметки и компаниите бараа практично на сметка од 1000 денари да биде негде поскапувањето на електричната енергија од околу 50 денари. Да го видиме објаснувањето на првиот човек на регулаторната комисија за енергетика, Марко Бислимовски. Во оној дел кој што го регулира регулаторната комисија за енергетика, а се однесува на преносот и дистрибуцијата на електричната енергија, компаниите збирно побараа зголемување од 50 денари на сметка од 1000 денари. Врз основа на нашите пресметки, кои што ги направивме изминатиот период, регулаторната комисија за енергетика нивните барања ги сведе на 6 денари на сметка од 1000 денари. Конкретно, што се однесува до МЕПСО, вкупните трошоци кои што им се одбиени за период од 3 години изнесуваат 11,6 милиони евра, додека на електродистрибуција 12,9 милиони евра. Исто така, со овие наши одлуки, регулаторната комисија за енергетика одобри инвестиции за период од 3 години во преносната мрежа од 60 милиони евра, а во електродистрибутивната мрежа инвестиции од 124 милиони евра или вкупно 184 милиони евра. Зголемувањето на цената на електричната енергија без ДДВ-то се зголемува за 12,36%, а со компензацијата од ДДВ-то остана и простор за да има и незначително намалување на крајните сметки на потрошувачите. Е, сега државата може да прави вакви пресметки, но оно на кое што треба да се бараат одговори и на кое што надлежните
мора да одговорате на што се должи намаленото производство на струја од електрани на Северна Македонија, односно од државните електрани. Своевремено се стигнуваше до производство од 6500 гигават часови. Обрската на ЕСМ, односно на државните електрани, е целото производство на струја да биде прво за потребите на граѓаните на домакинството, околу 92% од практично производената струја на ЕСМ практично се за домакинствата. Има по некоја мала фирма, бидејќи големите фирми веќе одамна се излезени на слободниот пазар. Е, сега, од 6500 гигават часови, ние денеска имаме, да речи си, 3500 гигават часови, што е најлош резултат на производство на струја, раменна катастрофа. На сето ова, кога ќе го додадеме дека практично беа користени хидроцентралите, имаме и сушени езера, и кога ќе додадеме на сето ова, уште 20 до 30 милиони увоз на електрична енергија, вие практично го имате електростопанство, кое што е надвор сега од регулаторната комисија, бидејќи регулаторите решаваат само за МЕПСО и за ЕВАНА. ЕСМ како компанија, практично преку владата, сега носи одлука на сите овие загуби, на сето ова намалено производство, на ЕВАНА да ја продава по ефтина струја. Прашањето кое што го поставувавме денес до првиот човек на електростопанство на Македонија е зошто при една ваква ситуација, кога имате загуби, кога имате намалено производство, кога плакате 20 до 30 милиони евра за увоз, зошто тогаш се оди со намалена цена, бидејќи постои ли овде реално стравот ние до година да имаме нова експлозија на цената на електричната енергија. Да видиме како тоа изгледаше пред Пладнево во студио 10 од разговорот што го имав со првиот човек на ЕСМ Васко Ковачевски. Само за половина година, што споменавме 2021, рек веќе има подпишено јавни набавки во висина од 44 милиони евра. Добро. Значи, тие, и вие сега 44 милиони евра, производство никакво, и вие велите, ние ќе понудиме многу пониска цена од минатата година на... Значи, овие 44 милиони, ова ниско производство на струја, вие, ова година е изборна. 44 милиони евра се објавени и дел од нив се исклучени договори, може да ви кажам. Да, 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 ама прашањето ми како, ќе ви дозволам, ама одите со пониски цени, ќе ни направите до година некој таков ценовен шок, кај што нема да знаме што ќе ни се случи. Па ни воведуват екологска такса. Договорите кои што, ако ги добро отворите и прочитате, договорите се две годишни договори. Двете постапки кои што беа по... за ископ на јаловин и откривки кои што треба се направа се за две години, за 20-та, за 21-ва и 22-ра година. Има поскапување на струјата или не? Јас очекувам дека, го кажа во неколку наврати, ќе направиме сите напори, посебно ние како компанија АДСМ, да нема зголемување на цената. На крајот, цената на електрична енергија одредува регулаторна комисија, која што е независно регулаторно тело, имаше подготвителни состаноци, меѓутоа ние ги направивме сите напори граѓаните да бидат заштитени со законот за либерализација од 1 јули 2019 година. Ако ние не превземевме како компанија обврска да даваме нормална или да речам пониска цена од берзанската, веднаш ќе се осетеше ценовниот шок. Токму затоа во законот вели првата година 100% треба да испорачаме, после 80, па 70, па 60% на редната година, ние нема да дозволиме во никој случај граѓаните тоа да го осетат на нивниот ѓир. И да не должиме, генерално приказнате околу недоволното, околу слабото ниско производство на електрична енергија. Властите, математиките кои што ги прават е дека ова ниско ниво на производство на струја од 3600 гигават часови е дека ќе биде надокнадено, односно дека веќе за следнава година се предвидени или имаат проекции за повисоко производство на струја, па така некако веројатно ќе се стигне и до некој показател каде што повторно ќе може да се калкулира веројатно со цената на електричната енергија. Голема е оваа тема, Младен, меѓутоа бидејќи е дневник, од прилика да повториме оно што се случува, практично граѓаните веќе од септември ќе со густовски сметки ќе имаат непроменети сметки на струјите, останува ефтината тарифа, сето ова како резултат на намалениот данок на додадена вредност од 18 на 5%, но подсетуваме дека тој следната година
оно што го плаќаме денес 5%, следната година ќе изнесува 10%. Младен? Мишко Иванов, економска редакција, исцрпна анализа, благодариме.